денешниот караван го завршуваме од Крушево, Прилеп, Битола. Посетивме неколку места, разговаравме со граѓаните и денеска завршуваме со митингот кој што се одржува во Домот на културата. Низ разговорите особено ми падна во очи разговорот со младите. Мислам дека фокус треба да ни биде токму тие. Мора да направиме многу повеќе за да создадеме држава во која што тие ќе останат, а нема да си заминат. Мора економијата да ја подигнеме на повисоко ниво на начин да буџетските средства се трошат порационално, да обезбедиме средства за самовработување на младите луѓе, да ја деполитизираме администрацијата и да ја растеретиме од премногу големи издатоци. На таков начин мислам дека ќе обезбедиме, ќе ослободиме средства со кои што ќе можеме да го ангажираме тој младешки потенцијал. Значи, ова не е дел од надлежноста на председателот, меѓутоа јас на вистина и во области во кои што председателот нема надлежности, сакам да влијам врз обществените текови, сакам да бидам мегафон на граѓаните. Секогаш кога ќе проценам дека средствата од буџетот се трошат нерационално, ќе влијам тоа да се промени. И во други сфери како што се образованието, здравството, културата и така натаму. Стоев токму многу среќна на ова новој подиум, читајќи едно свое дело. И бев среќна и горда на себе што стојам на овие штици. Меѓутоа вечерва, верувајте, сум горда, среќна, радосна. Првенствено затоа што сум дел од ова прекрасно семејство Гром. И друго, среќна сум што имам ова општинска организација. Денес ме направивте на вистина горда, денес ме направивте на вистина одличен председател. Поради вас ги добивме сите денешни овде присутни луѓе. И се велам вака, светилките нови што ги ставивме ќе прегорат. Улиците ќе се подископаат, тротоарите ќе се оштетат, училиштата како што е редот ќе остарат. Но пошто Брестевче ќе те памтат? Пошто ние македонците ќе славевме, пошто ќе памтевме, ако Питу на Мечкин Камен речеше, не, ја од Крушево не се повлекувам, не го давам. И јас реков, е и мене има да ме памтат по нешто, не, Карпош не го давам. Не си одам од Карпош. Уште еднаш да им порачам, и сега, и на наредните избори Карпош не им го даваме. Да си знаат, да не си прават калкулации, Стефче ќе бил министер, ваков министер, таков, никаков министер. Ова плејада луѓе овде, овие млади луѓе, министерските места ќе бидат за нив.